Vreme je za golemi čekori napred, vreme je za nova idnina. Ако пропадне вашиот глас и останете дома, тие ќе успеат и ќе мислат дека ве надмудриле. Ќе мислат дека добро правеле досега. И ќе се охрабрат во се она што го прават. А сите нас не тишти и сите ние знаеме дека е погрешно. Уште само еден чекор, драги пријатели, не дели од она за кое сите заедно сунувавме. Ништо не е невозможно. Победата е на дофат, излезноста е клучот.